И во зимски услови продолжуваат градежните активности околу изградбата на кружниот тек кај Пејпер Мил, кој полека, но сигурно ја добива својата физиономија. За да се изгради според сообраќајните стандарди, мораше да се подигне потпорен зид на јужната страна. Доколку се оди според планот, се очекува ово сообраќајно решение да биде готово до крајот на годината и да биде пуштено во функција. До тогаш, сообраќајот ќе се одвива според ограничувањата на сообраќајната сигнализација. Покрај двата кружни тека кај автобуската станица и кај подружницата Осогово, и овој кружен тек предизвикува различни коментари меѓу граѓаните околу неговата оправданост и функционалност, односно кои се придобивките од него. Дилемата е дали го поедноставува сообраќајот и придонесува за поголема безбедност или го комплицира. Дотолку повеќе што не се работи за класична крстосница, туку за крак кон една населба која од сообраќаен аспект не е особено фреквентен. Претходното локално раководство кое ги започна проектите со кружните текови, уверуваше дека времето ќе покаже дали се оправдани или не, но во меѓувреме, во ниту една прилика стручната фела не се произнесе за нивното значење.